Ние и во лето и во зима темите ги третираме со подеднаков интерес и се обидуваме да ви информираме за се тоа што е многу важно и што се случува во земјава. Со мене во студиото да во првиот разговор е колешката Влора Речица, добро утро Влора, која што доаѓа истражувач и доаѓа од Институтот за демократија Социјета Сивилис во Скопје. И поводот за овој наш разговор ќе биде тоа што вчера излеговте со резултатите од едно поголемо истражување кое го правевте во јуни годинава, ги систематизиравте резултатите, а вчера и ги представивте, се работи за што носи популизмот во земјава и како котира и така натаму. Да тргнеме ние со колешката Речица, па ќе се навратиме на Забреш, што ја воспоставиме и таја, да кажам, функционална аудиоврска. Ги прочитав податоците, резултатите од истражувањето, како што реков, правено е во јуни, по сите методолошки стандарди, на репрезентативен примерок од македонската популација. Морам да кажам дека, бидејќи ја со години, да кажам со децени, ги следам тие, тој вид на анкети, тој вид на политички расположенија, да кажам, и вредностни расположенија во македонската публика, не сум многу изненаден од резултатите, освен што сите тие се уште малку по-радикализирани во основа, во смисла на тоа како македонските граѓани ја сваќаат политиката, улогата на политичарите, така натаму. Кои се главните заклучоци од истражувањето? Па ќе поминеме потоа на нешто што мене ми се виде многу интересно. Точно, значи на кратко за истражувањето се работи за поголем истражувачки проект кој ќе роди се уште други продукти. Се надеваме следната година ќе објавиме поопсежна студија на темата, но со оваа анализа, со оваа кратка анализа на јавното мислење се обидовме да кажеме што точно е популистичката побарувачка во нашата држава, зошто граѓаните имаат популистичка побарувачка и за популистички лидери, нели, и популистички политики, затоа е пократко и одбравме одреден сет на прашања да ги представиме за јавноста. Тоа што се обидовме да провериме има 4 карактеристики. Прво се обидовме да провериме недовербата кон елитите, кон политичките елити, но и кон економските елити. Се обидовме да провериме за идејата дека народот е морално супериорен од елитите, некоја таа дихотомија помеѓу народот и елитите. Нагласената недоверба од демократските институции, демократските правила на игра и други политички и обштествени актери. И на крај се обидовме да разбереме тој мајндсет на ние нас против нив, кој го гледаме се повеќе и повеќе во нашето општество. Како што кажа, има многу различни резултати, некои чудни резултати, но јас прво би сакала да зборам малце за еден експеримент кој го воведовме во ова истражување. Што направивме со овој експеримент? Пред граѓаните или пред испитаниците во овој случај представивме две биографии на двајца политичари. Прво, измислени политичари. Измислени биографии. Okay. Значи, фиктивни. Биографиите се фиктивни, yeah, и се креирани врз основа на популистичката теорија на глобално ниво. Да напоменам дека целиот прашалник и целото истражување направено врз основа на веќе направени истражувања во Европа и во светот со цел нели компаративно да гледаме каде стои нашата држава во споредба со европски држави и нели глобално и со азијски и латиноамерикански и северноамерикански држави. За таа цел користевме и оваков експеримент кој го видовме во други истражувања и сакавме нели да го примениме и кај нас. Доста иновативно, поради тоа што е малце и чудно вакво нешто да вакво прашање на граѓаните. Со други збори, понудите два типа на фиктивни политичари. Да, точно, два фиктивни политичари. Едниот е нагласено по-популист, другиот е нагласено по-демократ. Што се резултатите? Ајде да речеме условно, бидејќи се тоа исто така и така се профилирани. Политичарот кариера и човек од народот, така ги именувавме ние. Едниот има карактеристики на тоа што, како што реков, на популист, другиот има веќе воспоставена политичка кариера и веќе е познат за јавноста. Резултатите покажуваат дека граѓаните го преферираат човекот од народот. Или популистичкиот лидер кој нема огромна политичка кариера, формирал нова партија и сега влага во политичката сцена. 44% од нашите испитаници го избрак овој кандидат, дека би гласале за овој кандидат доколку би биле на избори утре, да кажеме. Од друга страна, 31%, една третина, што не е малку, секако го избра и првиот кандидат или политичарот од кариера, што веќе е познат за јавноста. Но исто така имавме и доста огромна бројка на неодлучни граѓани, што се случува и на избори кои ќе гледаме, секогаш имаме група на неодлучни гласачи. Ако смеам да генерализирам, бидејќи со внимание го прочитав истражувањето, во принцип трендовите се следни.
И тоа овој пат изразено во многу висока, да кажем, доза на разлика. Две третини наспроти една третина. Значи, две третини од луѓето имаат висока недоверба во институциите демократски, многу се нерасположени кон политичарите, бараат цврста рака ако се протолкуваат сите податоци, особено популярноста на војската и црквата. Бидејќи црквите, да не заборавиме, и мантиите со униформи, па луѓето секогаш кои ќе видат униформи, авторитет со униформа, тоа го преферираат, наспроти сите демократски институции. Морам да кажам дека има изненаден сум од високата доверба што ја покажуваат кон медиумите, бидејќи само 57% не им веруваат. Тоа значи кај 43% им веруваат што за наши прилики е висока доверба во медиумите. И тоа се трендови кои што во Македонија се повеќе се радикализираат, значи еден, би рекол, прилично распад на демократски систем, барем што се однесува до јавното мислење, обществен, обштеството кон демократијата, кое се движи прилично сврство во правец на практично барање на нов лидер кој што ќе воспостави цврста рака со една доза на одмазда во владењето. Во право ли е ова вакво толкување? Значи, прво сакам да кажам дека ова истражување не е блупринт за тоа како политичарите треба да злопотребат тоа што граѓаните го чувствуваат во моментот. Значи, во моментот имаме граѓани кои имаат целосна недоверба во сите демократски институции во нашата, во сите највисоки демократски институции во нашата држава, но има недоверба и кон политичари, политички партии имаат недоверба кон медиумите колку толку. Има недоверба во сите општествени, актери. И тоа остава огромен простор за злоупотреба. И ова истражување повеќе за предупредување отколку за давање блупринт на политичарите за злоупотреба. Морам да го напоменам ова. Тоа ми е јасно. Да, ама политичарите ова го читаат и не се будали. Викаат, сакате ова да ви испорачаме, сега ќе ви испорачаме со кипери. Значи, ова истражување е критика на слабите институции, на недостатокот на правна држава, ова е критика на корупцијата и на измот кој влада во нашите институции и кажува дека доколку нашите институции, доколку сакаме демократија, нели, и доколку нашите институции не се оправат и не работат кон тоа да креираме цврсти демократски институции каде што ќе имаме правна држава, тогаш се остава огромен простор за злопотреба на овие чувства на граѓаните. Да, Мора, ама истражувањето, податоците упатуваат дека практично е невозможно да се состојат цврсти демократски институции, бидејќи заедницата не верува во такви институции. Тие напротив, барат недемократски институции. Барат веднаш спроведување на... Значи, не барат процедури, не барат, не знам, долги договарање демократски некакви. Тие барат веднаш да се спроведат по можност апсење. Ние имавме таков период. Имаше политичар кој испорачуваше со години апсење пред камери. Мислам дека полека се враќаме во таја фаза. Но секогаш се враќаме, нели секогаш на крај бараме демократија откако ќе имаме силен лидер. Да, треба се преживе ова друго. Што... Не нужно. Не нужно. Добро, ќе видиме. Се надевам дека е не нужно. Она што, она што ми ги засилува чувствата за ваквите ставови кои се обидувам да ги спротиставам, се еден дел од истражувањето кој се однесува на конспирациите. И јас тврдам дека луѓето се толку збудалени, мислам што кога ќе ги видите овие конспиративни теории во кои веруваат се навистина фантастични. Сакате јас да ви сублимирам, па вие да коментирате? Може словно, да. Например, две третини од луѓето веруваат дека, еве се вака ќе одиме, значи, дека светот го водат, не се две третини, 72%, значи речи си повеќе од две третини, многу повеќе, дека го водат неколку моќни семејства. 64% мислат дека пандемијата е лабораториски создадена за контрола врз луѓето. Пазите, тоа се цврсти, две третини од луѓето мислат дека ова се што се случува, некој сега ги контролира. Блиску до 50%, 46% веруваат дека климата се контролира со сателити и радари. Значи, таму има некаков систем од сателити кои тоа што денеска паѓа снег во Македонија е резултат на таа контрола. 45% се уверени дека Министерството за здравство заради пари запишува повеќе умрени од COVID-19. Ова морам да признам, никогаш не успеав да го разберам. Кај се тука парите, кој кој му платја, но речи си половина од луѓето мислат дека овие цифри на умрени се всушност вештачки произведени. Што е една неверојатна ситуација, не знам дали е веќе загрижувачки или е повеќе од тоа. 46% се согласни дека вирусите се прскаат со авиони.
Тоа е половина од нацијата верува дека летаат авиони и прскаат вируси. Ај малку да ми ги протолкувате овие резултати. Значи, ова е токму тоа резултат на таа недоверба во демократските институции, во официјалните институции. Доколку граѓаните... Извинувам, морам одма да ме прекинам. Ова ми речи малку недоверба и во здравата памет. Оти ова нема врска со демократски институции. Да мисли дека авиони летаат и прскаат вируси, тоа малку има, како да кажем, се трие. Значи, се работи за критичко мислење. Ние имаме рушено образование и образовен систем во нашата држава веќе неколку децени. Не збориме за неколку години, збориме за подолг период, каде што учениците и нашите граѓани не ги учиме за критичко мислење. Се појавија социјалните медиуми, каде што и добиваме премно огромен обем на информација, а немаме население кое ќе може критички да го филтрира, да ја филтрира таа информација и ќе може повторно да раздели што е вистина, што е лага, што е измислица. И седе доколку не работиме на медиумска писменост, не работиме на критичко мислење во нашите училишта, не ги способиме граѓаните со алатки за да се борат против вакви конспиративни теории, ние ќе имаме ваков огромен процент на доверба. Спомнавте училиштата. Фантастични се податоците кога ќе се направи крос-чекингот, кога ќе се направи споредбата околу образованието. Висок процент од оние со високо образование и со средно образование веруваат во овие конспирации. Имање диплома не значи драстично висок процент. Да. Значи, имаме проблем со преголема продукција на луѓе со диплома, тоа е образование, на крајот на денот така ти се запишуваш, а не за вистинско образование. Запај ги пишав дека може би ова податок кој што упатува на образованието, а не на тоа што веруваат. Точно така упатува и на образованието, затоа што имаме образование без разлика што имаме луѓе со мастери со докторати кои добиваат мастери и докторати во нашата држава, сите сме свесни за да слабиот квалитет на овие титули и фактот дека во еден момент стана потреба да имаш мастер, а не да имаш квалитетно образование. И тоа создава токму вакви граѓани кои ќе веруваат во вакви небулозни конспиративни теории кои за здравиот разум стварно се смешни и не можеш да кажеш дека некој би верувал, но сите околу нас, поради високите проценти на овие бројки, во ова просторија еден од нас верува во овие конспиративни теории. Ја мислам дека половината, и од овие што не гледаат, половината и повеќе веруваат. На целта е да разговараме со луѓето и да зборуваме за овие работи. На времето важише една поговорка, прост народ, силна држава. Денеска таа поговорка е образован народ, силна држава. Веќе гледам дека образовио се, гајте, 40 не работиме на квалитетно образование, да овака биде така. Да. Мислам, јас сум фрапиран, морам да ви кажам дека еве, ги читам податоците, дури 43%, повеќе се, да, 43% од високообразованите мислат дека Министерството за финансии за пари ги фалсификува податоците на умрените. Тоа има поврзано со недовербата, како што кажав. Не веруваат официјални извори на информација. Значи, Министерството искача со одредена информација, поради тоа што граѓаните немаат доверба во таа институција, секако дека ќе мислат дека некој се обидува да ги манипулира. Затоа треба да се градат демократски институции кои се транспарентни, кои се очетни и кои градат доверба во очите на граѓаните со цел вакви да не веруваат во вакви теории на заговор. Ако е за утеха, морам да кажам дека трендовите во цела на целиот Балкан, во цела Европа, па дури глобално се совпаѓаат со овие трендови. Едноставно дојдено е време кога луѓето во ништо не веруваат, уплашени се, збунети се, станати се циници. Секако, поминуваме на глобално ниво низ одреден шок, што и за мене исто така шок. Две години сме во пандемија и не можам да верувам, но секако огромен удел во ова имаат и социјалните медиуми и глобализацијата, информациите кои не може никако да ги филтрираме поради огромниот обем секој дневно што го добиваме. Јас од Сабеле имам добиено толку многу информации преку мојот телефон што во други времења не би било можно. Така да, нормално дека има чувство на паника. Морам да ви кажам дека ова истражување, еве и за просто и за гледачите, сите кои што се заинтересирани за малку повеќе, да дознаат, 30 на страни се опрашање, не е ни толку голем напор да се прочита, но се многу упатни резултатите за оние кои, ако не мислат да ги фаќа депресија, барем да се забавуваат околу читањето, бидејќи да вистија податоците се фасцинанти. Се работи за Институтот за демократија Societas Civilis од Скопје. Влора Речица, благодарам на ова една упатна дискусија, се обидовме малку да ги разглобиме. А јас не знам дали колегата Замир Мехмети го имаме во Истанбул на линија. Веројатно
Да, се прекинаа врските бидејќи на времето во Истанбул. Тоа и вчера се обидовме кога разговаравме да воспоставиме и така има разни падови и во комуникациите и во сето тоа. Добро.